Ние не можеме да го избереме времето кое ќе го живееме. Тоа е Божја волја. Но можеме да избереме како ќе живееме. Тоа е она што може оваа генерација да го избере. Како ќе живееме. Драги пријатели, основната задача на ВМРО-ДПМНЕ и мене како претседател е да бидеме глас на огромното мнозинство Македонци и граѓани на Република Македонија. Тоа е она мнозинство кое заради различни причини некои погласно, но некои во себе викаат: „Доста е, премногу е, не може вака веќе, неприфатливо е.“ И таа задача ја прифаќаме со целата своја одговорност, свесно, при здрав памет.